Гевгелија ги утврди цените за паркирање во центарот на градот. За еден час паркинг во најстрогиот центар на Гевгелија ќе се наплаќа 30 денари, додека малку подалечната зона ќе биде 20 денари за еден час. Советниците ја изгласаа одлуката, но и предходеше двочасовна расправа. За советниците од опозицијата спорно е наплаќањето паркинг на станарите кои веќе имаат станови во центарот на градот, а кои досега се паркирале без надоместок. Тие бараат да се превенира сообраќајниот хаос со изградбата на нови згради без соодветен паркинг. Ќе почнеме со зона А, ќе видиме како е, па потоа ќе продолжиме. Значи, ќе почнеме со зона А, ќе почнат да се паркираат во соседните улици близу зона А колите, па таму ќе направиме проблем. Зонското паркирање треба да биде решение на проблемот, а не стварање на поголем проблем во град Гевгелија. И го поставил, и може да сега актуелното прашање, што ќе стане сега со паркинг просторот на старото пазарище, каде што со дуб е предвидено, мислам дека е зелена површина. А сега се користи како главно паркиралиште заедно со паркиралиште овој споти што е Стопанска банка. Туку во центарот никнаа три згради за многу кратко време, а една се гради непосредно близко до центарот и е очигледна диво градби на државно земјиште. Тие луѓе кои ќе се вселат, право ќе се вселат на зонско паркирање. Од Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот велат дека сите студии се направени со предходни консултации со граѓаните, како и советување со општини во земјава каде веќе функционира зонско паркирање. Во самото образложение се гледа, мисля многу јасно може да видите, дека е тоа така добро опишано, јасно опишано, за кое што многу, многу лесно ќе се свати дека целта на ова точка е да ставиме ред. Крајно е време, од една страна, а од друга страна, сватите дека тоа им го должиме на гевгеличани, затоа што они на јавната презентација се изјаснија дека сакаат зонско паркирање. Зонското паркирање во Гевгелија треба да почне да функционира до крајот на годинава.